Овој месец Либерално-демократската партија слави 18 години од своето формирање. Ние се формиравме со цел Македонија да направиме едно пристојно место за живење, да е граѓански концепт, меѓутоа гледате дека и после 18 години од нашето формирање или 24 години од независноста, Македонија се соочува се уште со тие некои почетнички проблеми на немање на доволно демократија и слобода на пазарот. Така да нашата борба продолжува и во иднина. Сега заедно со Социјалдемократскиот сојуз ќе се обидиме да ги промениме ситуациите во државата. Пред неколку дена бевме во Куманово, граѓаните во Куманово изразија револтот. Тоа ќе продолжи во цела Македонија и сме убедени дека на крај цел овој процес ќе заврши составка на владата и формирање на една преодна влада, која што ќе ги стави темелите на едно ново, модерно, демократско, европско општество во Република Македонија. Инаку денес ние сме во посета на општинската организација во Куманово, средба со медиумите, со новинарите, да ги слушаме нивните проблеми и барања од државата, да видиме ќе се сретнеме и со сдруженијето на земјоделци, како и со приватни стопанственици кои што ќе ни кажат нивните проблеми, бидејќи ние се залагаме како партија пред се да му се даде да се заштити приватниот сектор, да се укине 1-0 од сите казни во Република Македонија, бидејќи сметаме дека овие казани од системот драконски во Република Македонија, да му се даде шанса на предприемачите со помош од државата за формирање и основање на нови фирми и на тој начин се надеваме дека и оние млади кои што напуштиле државата ќе ги мотивираме да се вратат и својата иднина да ја гледат во Република Македонија. Однесува до членството на партијата, ќе работите ли во тој поглед, знаеме дека ЛДП има малобројно членство. Во Куманово како се зборите? Ние, сите партии на секои 4 години се мора да се реорганизираат, односно да се ревидираат и на 1000 подписи да се соберат и се дадат до Министерството за правда и евиденција. Ние за 2 дена ги собравме над 1000 подписи, 1300 подписи. Може би во минатото било тешко, меѓутоа граѓаните бидејќи се плашеа да се изјаснат, меѓутоа сега овој процес гледаме ни укаже дека граѓаните се врати храброста и нема никаков проблем ние во 2 дена да собериме подписи, за разлика од другите помали партии кои што мачат и да добиваат помош од поголемите партии за да соберат подписи. Во однос на членството, од кога сум биден председател, особено во Скопје, во Битола, во Куманово, имаме нови представници. Ќе направиме сега целесен преглед на нашето членство и со нашата програма се надеваме дека ќе го зголемиме. До сега во евиденција имаме меѓу 6 и 7 илјади членови. Мислиме дека не е малце за услови во Република Македонија. Ќе ги провериме кои се останат тука и ќе се потрудиме да го зголемиме тоа членство и се надеваме дека со еден добар концепт, една добра програма ќе придобиеме гласачи во Република Македонија. Нашата цел е граѓаните во партии да не одат само за вработување, туку да ја одделиме политиката и партиите од државата, одноставно во политички партии треба да членуваат оние луѓе кои што навистина сакаат да се занимаваат со политика. Тоа е секаде во Европската унија. Само кај нас силината на партија се брои со силина на членство. Во Европа силината на партија се брои со силината на идеите и со реформите кои што тие партии сакаат да ги направат. Тој систем сакаме да го промениме. Наша цел е невладиниот сектор, граѓанското општество.